Спортски е да се сади. Ова е мотото на 10-тата јубилејна акција Ден на дрвото, засади ја својата иднина, која се одржа денеска на повеќе локации во земјава. Во Тетовско се садеше кај Милетино. На површина од 3 хектари се засадија 12.000 садници црн бор. Се наоѓаме во атарот на село Милетино, место викано Под грамада. Акцијата се одвива на површина од 3 хектари со садници од црн бор. Ќе бидат пошумени 12.000 садници, кои се надеваме дека ќе бидат успешно прифатени, бидејќи времето моментално е поволно за изведување на оваа акција. Се надеваме дека во идните години што доаѓаат ќе успееме со оваа акција да озелениме Македонија за почист воздух и за поубава иднина на нашите деца. Оваа акција Ден на дрвото, јас сметам дека е многу успешна и треба да се продолжи со нив наредните години, затоа што покажува веќе резултати. Се гледаат ефектите од минатите години и сметам дека е одлуката исправна за да се поддржат ваквите акции, да бидат уште помасовни и уште на поголеми простори, бидејќи знаеме како беше состојбата во летниот период со пожарите и барем дел од тоа што се уништи со пожарите да се надокнади на овој начин. Садеа ученици од повеќе училишта во регионов. Јас се викам Марко Ѓорѓевски, јас сум од Тетово. Зошто реши да дојдеш да садиш на Денот на дрвото? Е, па јас решив да дојдам да садам дрва тука, зашто дрвата се белите дробови на нашата земја, а ние немаме резервна земја. Јас садам уште од мал, од 5 години, и ќе продолжам да садам дур што можам повеќе. Што им порачуваш на твоите другарчиња, да дојдат и тие да садат? Да, да дојдат и ако посадат тие садници, ќе свршат голема работа. Заради поголема излезност во акцијата, владата донесе одлука 21 ноември да биде неработен ден за граѓаните на Република Македонија. Во оваа акција, како што информираат од Македонски шуми, предвидено е да се засадат 3.200.000 садници на површина од 803 хектари. Од нив, 574 хектари се нови површини, 131 хектар се површини кои ќе треба да се коригираат, како и 98 хектари опожарена површина. Со акцијата Ден на дрвото, целта е да се стимулираат граѓаните што повеќе да излезат и да засадат дрвца, како и да се влијае на нивната свест. Традиционално и оваа година, дрвца садеа претставници од дипломатскиот кор, армијата, министри, ученици, како и познати спортисти.